банкротираше Ван Хол. Ова денеска е официално објавено во белгиските медиуми, без информации што ќе се случи со македонската фабрика на оваа компанија за производство на автобуси. Но се поизвестно е преземањето на Ван Хол од германскиот производител на приколки Шмидц Каргобул и холандскиот производител на автобуси ВДЛ. Од друга страна, собственикот на Штипска актива Иле Николов, кој е македонски бизнис партнер на Ван Хол, очекува целото производство да се префрли од Белгија во земјава. Тоа е програма кој што веќе две години се заговара да постепено се префрли целокупното производство. Ние за таа работа веќе се спремивме, за таа работа веќе минатата година актива имаше дополнителни инвестиции во делот на машинскиот парк и ние веќе с големини од овој на производство кој што се бара од Ван Хол, ние веќе го следиме по целост и немаме од наша страна закаснување за таквите нивни потреби. Околу 1000 вработени во македонската фабрика на Ван Хол денеска се во погоните. Добиле уверување дека новите газди веќе ја преземаат компанијата и им ветиле краток одмор за време на великденските празници. Зголемување на обемот на работа година во очекува и Николов, кој вели дека во моментов 200 луѓе работат за потребите на фабриката, а најверојатно тој број ќе се зголеми. Минатата година ние некаде инкасиравме околу 15 милиони евра, значи во нашата компанија од страна на Ван Хол како реализација за оваа година очекуваме доста поголем прилив. Све зависи од нарачките кои што идат. Сега имаме на месечно ниво некаде околу 1,5 милиони евра. До 2 милиона евро очекуваме, значи некаде би било 20 до 25 милиона евра. Белгиските медиуми објавија дека Ван Хол се соочува со неликвидност и долгови, но и спор помеѓу акционерите и наследниците од семејството основач на компанијата. Пред две недели, за својата фабрика во Бунарджик, Ван Хол преку огласи бараше нови вработени на повеќе од 30 позиции. Белгиската компанија, која во Македонија изработува висококвалитетни автобуси, беше една од најпосакуваните фабрики за работа поради високите плати и бенефицији.